Како новинари 25 години ни се случуваат истите работи и некако сме збунети зошто ни се случува ова што ни се случува. Сакам да ве подсетам на една легендарна или изјава од основачот на New York Times од 1851 година, господинот Хенри Реймонд, кој на своите новинари при основање на Весникот им рекол отприлика вака. Весникот не смее да биде изборен памфлет, односно алат или роб на одредена партија. Тоа што на Реймонд му беше јасно во 1851 година, на собствениците на МПМ Срѓан Керим и Орце Камчев не им е јасно во 2016 година. Што е разликата меѓу Реймонд и Керим и Камчев? Реймонд беше демократ кој веруваше во слободата и живееше во демократска земја. Камчев и Керим не се ниту демократи, а уште помалку живеат во демократска земја. Тие се производ на советскиот модел од диктатура, кој потоа прерасна во формална демократија, која го гледаме во нашата земја и околу нас веќе 30 години.